Празникот Свети Атанаси во Тетовскиот регион се прославува во повеќе села, но неговото одбележување во село Джепчиште има своја посебна карактеристика. Овде, честувањето почнува во доцните попладневни часови со осветување и кршење на славските погачи од семејствата кои живеат или се по потекло од Джепчиште. Црквата имала имање доста. Пора нешка го давало имањето некому кој се било сиромаси, били одредени да дава дома гравче, пиперче, кромиче, да, тоа се требе. Тие што имале од ваку ниви, цела погача ставале, а тие што немале, пола погача. И таќе дече, ама се дава се за здравје. Се не може да ме одредиш некому, али че остае пола лип, али цел, како сака за здравје даде. Ударите на црковната камбана го означуваат доаѓањето на гостите од соседното село Јадуарце. Всушност, станува збор за обичајот наречен Ортија, кој датира со векови наназад. Више манастирот горе, Боровица, имало село Јиновци. Тоа било запалено за време Турска на друго. И тие некои кукуќи што станали живи се преселили у Јадуарце. Данас имате и камен темелник, тие кукуќи стари, што бил човек. И тие били ортаци излезајно. Они ишле кај нас, ние кај ним. Ишле старите луѓи, ќе седна на чело, ќе правам обед, песме, све тоа, адети, праја тоа. Сакава, не се ставало. И за време Турско, ќе се скрија у шума, адет ќе направам, да масне мраму, адет да побегне па. Та ќе било нешто барано. Ми идемо на гости кај ним и Едуарце, на Крстоден и на Врачи. А они кај нас доаѓа на Атанасија и Боговица. Заедничкото дружење и чествување на празникот Свети Атанаси на Джепчиштани и Едуарчани со чашка ракија и домашно вино и со традиционалното тетовско гравче и овој пат траеше до доцна во ноќта.